Одиме со спортските гости во недела попладне. Дејан Блажевски, Игор Ангеловски. Дејан Блажевски, најдобриот голгетер во македонското првенство за ланската сезона, најдобриот тренер за изминатата сезона, Игор Ангеловски, стратегот на работнички, шампионот и носителот на титулата. Добар ден. Блажевски се врати пред една седмица од Азербејджан и веројатно нема назад во Азербејджан, останува што? Па да. Останувам, не се враќам више назад. Сега сум више играч на Вардар. А ова е детски, ама веројатно стои најдобро. Па, ќе видиме. Детето на Вардар во детски дрес. Слата, пошто имаш проблеми со микрофонот, јас ќе превзам манта дека не го средиш тоа. Значи, се вративте во Вардар. Всушност, вашиот матичен клуб е Вардар. Како е сега да се настапува после толку години, конечно, за ете сениорскиот тим на Вардар? Па, ќе видиме, прв пат ќе настапувам за Вардар се од јануари. Иначе не сум бил у сениорите, сум бил од до младинци, сите категории ги поминав. И сега ми од вај желба имам преголема, од вај чекам да почне првенството да заиграм за сениорите. Така. Игор Ангеловски наречен Мрме. Што всушност значи Мрме? Па добро, тоа е прекар од детството, од раното детство. Не знам ни ја што значи. Едноставно другарите мало така го. Имавте една интересна изјава пред неколку месеци, кој последен се смее, најсладко се смее. Тоа беше периодот кога всушност на вашиот тим не му одеше најдобро. Сега сте веќе втори на листата. Да, тоа беше после стартните два порази во овогодишното првенство. Нормално сите очекуваа од нас како носители на двојна круна да и ова првенство продолжиме со добри игри, меѓутоа за жал на стартот ете доживеавме два порази, но јас верував во моите фудбалери, бидејќи знаевме кои се причините за таквиот настан на во стартот на првенството, затоа што во нашиот тим имаше многу турбуленци, многу фудбалери не напуштија, дојдоа нови, беше потребно време работите да си легнат и затоа ја дадов таа изјава дека не е битно на почетокот, нели каков е пласманот, најбитно е на крајот. Каков е крајот? Ке се смеете уште посладко ако стигнете до првата позиција. Дај Боже. Дејан Блажевски, знаеш ли дека Дарко Панчев Вардар немал деветка која што ги исполнило очекувањата во клубот? Па не знам, ја од тебе прв пат слушам. 19 гола на 16 надпревари во ланската полусезона, последните три против работнички. Да, три гола дадов, игравме добро, беше мој ден и што да правам, тоа е фудбалот.